Добро вечер во емисијата 360 степени на Асат. Во најавата издвојуваме. Додека главна тема во главниот град е кавгата меѓу градоначелничката и приватните превозници, го тестиравме јавниот транспорт во Прилеп и во Тетово. А скунчофери нук мунтан да лонте на стационите шенуара, сепса тојан крисиште за нанга фургонот да автомијетата ќер. Последните обиди на ЕСМ да ја легализира новата барокна зграда се од пред 3,5 години. Според преписката меѓу електрани на Северна Македонија и Министерството за транспорт, зградата која чинеше 17 милиони евра, може никогаш да не биде пуштена во употреба. Иако на терен не се прави пристап кон зградата на Созара, како што предвидува деталниот план, владината институција ја искористила реконструкцијата за да се ги врати рампите на дивиот влез. Истражување. Холанѓаните не се против влез на земјите од Западен Балкан во ЕУ, како што се мисли. I'm not opposed to the strict and fair approach, but the emphasis in the Netherlands is on the strict. And I want to see also the fair. And fair would have been to unequivocally support North Macedonia when they were ready. Ве поканувам да останете на Алсат и по рекламите. Се враќаме за кратко. Ова е емисијата 360 степени. Во период кога јавниот транспорт во Скопје поминува низ тешка фаза и кога кавгите меѓу градоначалничката Данела Арсовска и приватните превозници го блокираат сообраќајот во главниот град, го тестиравме квалитетот на јавниот превоз во Тетово и во Прилеп. Нашите Хекура Накифи и Михаил Милошевски беа тајни муштери, продолжувајќи ја серијата стори во кои изворно го проверуваме нивото на услуги што го добиваат граѓаните од различни јавни институции во државава. Ако некој во земјава немаше слушнато, деновиве ги научи на зивите и на јавното сообраќајно предпријатие Скопје и на приватните превозници Мак Експрес и Слобода Превоз. Приватните превозници не се тие кои го продуцираат овој проблем. Ова е последица на едно, како што кажав, дотаму лошо уличарско однесување кое што доведе до вакво. Приватните превозници не возат бидејќи очекуваат градот да си ги плати обврските кон нив. Градоначалничката пак тврди долговите се напумпани и не сака да ги плати. А без приватни автобуси, ЈСП нема капацитет да го обслужи градот. На колку време има автобус? Сат, 40 минути. Мора да се реши овој проблем, и ние патниците страдаме. Сега не знам колку е савале, многу беше полошо, а сега ќе видиме за натака. И додека во главниот град траат расправиите колкава е финансиската дупка во ЈСП, дали има доволно автобуси, дали градот должи или не должи на приватните превозници. 360 степени го тестираше јавниот превоз во два други града, Тетово и Прилеп. Тетовашнин га чудетет пртацилет шпрехја каос трафик, аш синоним. Преди са витеш и ште паралелуар, пор ведам виде нека луар, филој та функционој нјенга зидет пар збутјене турмас на ругот и тютетит, транспорт и публик. На роли на пасадерве та законшом, не ведно особ та тестојм си функционон системи. Си филим, зјолум стациони на автобузове на Тетов. Га ве фатја компанистите това транспорт, га тојош дашур та нисет линја автобузит нумер ни. Пор пасње притје та дјат, констатувам та кундртен, се ти, нук вин автобузот од ќутетит. Пига ќе трма ја фартне стациони на автобузове мез ќутетеве, кодуете галенто ни автобуз урбан, и ша ја на хирјето ќутетит. Венде и ше ја узорпуар нга фургонот приват. Меѓид ве шарсит, ерде автобузи. Ндалој, ве не хипам. Билета, мун то блијете да тек шофери. Ндрсат шмими, ешт 20 денар пар ни улстим. На стациони не пар, нук иште шум пасаѓер. Мешно дали спасува се, автобусин буше инга дали. Пор потува се, а скун шофери нук мунтан далионте на стационите шенуара, сепса тојан крисиште за нанга фургонот да автомијата да ќер. На джамини ларме, пршкак те фургонове те паркуар на стацион, шофери автобузите та ќутетит дуе та блокој руган е мекат еда трафикун, пор та марде лен пасаѓер. Далеса е фундит иште Университети Европа Суглиндоре, која да еш вендосур менеджментит е това транспорт. А тој е пјетам да се мунто блинем ње билет диторе.
Kto več? Pr njo? A kto ja volim, kto je stavljena? Ukthyem edhe njëherë drejt qendrës së Tetovës. Ajo në vërtetoj përshtypjen se autobusët në Tetovë janë të rinj, të pastër dhe komod, se është e lehtë të blihet bilet, por edhe se sistemi stacioneve nuk është logjik. Për shembull, në udhtimin ton të kthimit, autobusi ndaloi në 3 ndalesa që dukej sikur ishin vetëm disa qindra metra larg njëra tjetrës. Nga ana tjetër, disa nga stacionet janë të shënuara në mënyrë të pamjaftueshme, vetëm me një shenjë. Autobusët në të cilët hipëm nuk ishin as pak bosh, por një pjesë e mirë e qytetarëve që intervistuam thonë se ende nuk përdorin transportin publik në qytet, edhe pse përsëri thonë se është mirë që e kanë. Më mirë është me transport publik edhe më lirë edhe më shpejt më rish, se sa me mjet privat. Edhe parkingi ke problem atëherë edhe se Tetova është e njohur me problemin e parkingeve. E studojmë duke ndanë së më shumë, po unë nuk e që zdojnë nga shako se du të heci edhe heci mire, nuk e kam problem të hesmen. Si pas të ja, është mirë kjo që ka Tetova për fundimisht transport publik? Shka fletë more, pa jo është pjesë e jetës, pjesë e qytetit është jo, pa tjetët kështë, edhe është vonu bine një gjanë e tilë, se pishim gjatë ko këmi pritë në të banë të e punë, po u banë shi që ma. Pse se shfrytëzoni jo transportin publik? Po, nuk bjen rregullisht derë në ditë. Derë në ditë? Si pas ty sa ja, duhet kjetë ma shumë? Duhet kjetë ma shumë, ma shpesh dhe të. Drejtori ndërmarrjes së Tetova Transport, Rafiz Mejdia, pranon se furgonët privat të parkuar në stacione janë një nga problemet më të mëdha të tyre për momentin. Nuk kemi kje me furgonat ndo një marveshje. Faktikisht ato edhe na bëjnë shumë probleme në për në stacionet e autobusave, se nuk mund të afrohen në autobusat tanë në stacionet e veta. A keni kërkuar asistent policijës, apo keni diskutuar si kompani me sektorin për punë të mbrendshme lidhur me këtë problem? Kemi biseduar me ata. Ata disa herë kanë dalë në asistencë tonë, po edhe shumë herë nuk në ndihmojnë. Sa i përket stacioneve që janë afër njëra tjetrit, Mejdia thotë se ato janë të shënuara nga menaxhmenti i mëparshëm. Së shpejti do të ketë një plan të ri. Nëse punojnë me fitime apo humbje, drejtori nuk dha një përgjigje konkrete, për shkak se nuk ka përfunduar viti i parë i plot fiskal për ndërmarrjen. Ndërmarrja ka filluar me punë gati 7 muaj. Ende nuk kemi bilanc vjetor, por gjithsesi pas një viti punë do të nxjerrim edhe bilancin vjetor, edhe atëherë do të dimë më saktë si po funksionon ndërmarrja. Ndërka që deri më tani, një numër i madh i qytetarëve për shfrytëzojnë transportin publik. Tetova Transport aktualisht funksionon me 5 autobus, me të cilët duhet të shërbej 3 linja të rregullta në për bulevardet kryesore të qytetit, si dhe vendbanimet periferike. Na stotina kilometri jugoistočno je Prilep, grad со околу 70.000 жители, што значи и немногу помало Тетово. Сличноста не завршува тука, бидејќи автобусите за јавниот превоз имаат речиси идентичен изглед. Првата очиглена разлика е што во Прилеп, за разлика од Тетово, улиците се лесно проводни без голем застој. Затоа автобусите можат нормално да се исклучат од сообраќајот и да застанат на автобуска постојка. Постојките во централното градско подрачје главно се јасно обележани и на нив има уредно истакнат возен ред. Во приградските населби ознаки има само на патот, а не секогаш има информативна табла. Цената на билетот за едно возење од неодамна е 30 денари. Наплаќа истиот човек што вози и нема опција да се плати со картичка, а не пак со мобилен телефон. Но не останавме без транспорт кога немавме ситно. Немаш ситно? Не. Ти се? Значи се роди. Освен билети во автобус, има и картички што се купуваат во една продавница во градот која е под капа на јавното предпријатие. И за воеднина да си ја користам, така? Само види шо се надополнува, со исто само одиш 15 да надополниш. Така, 15-50 годов. Да. Хала, многу ваден.
може да се купат картички за 7, 15 или 50 возења, при што цената на едно возење паѓа ако се купи картичката за повеќе возења. Самата картичка еднократно чини 80 денари, кога еднаш ќе се купи. Нејзиното надополнување за 7 возења е 200 денари, за 15 возења 360 денари, а за 50 возења 1000 денари или 20 денари по возење. За студенти, 50 возења чинат двојно помалку. Во нашето второ возење уредно ја искористивме градската картичка, а колегата го плати својот билет кај возачот. Во третиот обид дознавме дека доколку имате картичка, можете да ја искористите и за друга личност што патува со вас, доколку тој или таа се симне на истата постојка како и вие. Картичка имаш ти? Да. Заедно чолите? Да. На иста постојка? Да. Чук не е за нарушено врска? Може така? Може така. Може. Само на иста постојка да слезеш? Поголемиот дел од жителите на Прилеп се задоволни од услугите и функционирањето на јавниот превоз. Најдобра оценка дадоа за коректноста и љубезноста на возачите, како и за редовноста и точноста на автобусите. Премногу сум задоволен, бидејќи прво се коректни возачите, застануваат, те прашуваат како си, од кај сакаш да слезиш, ако на страна од градот. Ако се во градот, али се точни и многу се коректни. Дали сте задоволен од услугата која што ја добивате со јавниот превоз? Што би можело да се подобри? Ништо, супер е, добро. Јас сум задоволна, да. Од што конкретно најмногу? Од редовноста и од цената задоволна. Но има и луѓе што не се согласуваат со овие констатации. Од јавниот превоз не. Не се задоволни, пошто мојата сна се вози, носи мало дете во градинка, кога има, кога нема, го окинува и не е многу редовен. Јавното предпријатие во Прилеп има 4 релативно нови автобуси кои возат на метан. На дневно ниво услугите на јавниот превоз ги користат околу 1000 граѓани. Но зошто иако на хартија постојат 5 линии, на терен се вози по само 3. Двете линии користат, при нивните линии се користат тесните улици со минибуси кои што ги нема ЈПЗПП и не ги работи. Значи, трите линии се во функција, работат 4 автобуси на метан. Граѓаните се релативно задоволни од самите автобуси и нивната, да речем, конструкција внатрешност, бидејќи се нови набавени 2018 година. Според Јовески, градот не е ниту ќар, ниту зијан од јавниот превоз, но со покачувањето на цената на горивата, тој баланс може да се наруши. 37 денари просечна цена ланска на метан, на кој што се 4-те градски автобуси исклучиво на метан. Годинашнава цена достигна 204 денари, па 180, па сега нешто се навали на 130. Значи тоа е страшно оптеретување и неисплатливост на линиите. Дури доколку не паднеше на 130 денари по килограм метан, се размислуваше на и онака редките линии на уште толку разредување или барење некое друго решение. Нашиот тест не доведе до заклучок дека и во помалите градови, не само што е можен функционален јавен превоз, туку и дека е необходен. Граѓаните генерално се задоволни од услугата. Сепак, немањето терминал, фискални сметки, окупираните и наместа несоодветно обележани станици јасно ставаат до знаење дека има уште многу нешта што треба да се подобрат. Евробарометарот кој на систематски начин го следи јавното мислење во ЕУ покажува зголемена поддршка кај граѓаните на Унијата за прием на нови членки во идниот период. Поддржувачите пораснале за 10% поени ако се споредуваат мерењата пред и по руската агресија на Украина и сега на ниво на ЕУ изнесуваат 57%. 33% се против идно проширување. Што туку објавената длабинска анализа на јавното мислење во Холандија го потврдува овој тренд и открива дека наширењето на ЕУ кон Западен Балкан, вклучувајќи и Северна Македонија, повеќе од холандјаните гледаат како на добар процес, отколку што сметаат дека е лош. Владимир Мирчевски за промената во мислењето на граѓаните на едно од највоздржаните држави членки на ЕУ на тема проширување. Пред една година се случи прва посета на еден холандски премиер на земјава. I'm here because the Netherlands was one of the countries holding out the longest against accession talks with the European Union, but so much progress has been made over the last couple of years
that I personally wanted to convey that message that we are so happy that at least the EU has now decided to start accession talks. Марк Руте ни порача да не губиме надеж зашто Северна Македонија може би еден ден ќе стане членка на Европската Унија. I know that people were exasperated with France, the Netherlands, some others holding back on that, but I'm happy that we were able to solve that. Зошто кај Холандија нема ентузијазам за натамошно ширење на Европската Унија? Дали тамошните политичари се воздржани поради негативното јавно мислење? Кој зад кого се крие? Лидерите зад граѓаните или обратно? Граѓани на Холандија требало да кажат на кое од овие три мапи во сино се обоени државите од Западен Балкан. Едва 42% од испитаниците во истражувањето го знаеле точниот одговор. 38% го виделе Западен Балкан кај Бугарија, Романија и Унгарија, а 20% кај Турција и Блискиот Исток. Но и покрај ова, резултатите од обсежното истражување спроведено од април до октомври годинава покажуваат дека 45% од јавноста во Холандија смета дека проширувањето на Европската Унија со земјите од Западен Балкан, вклучувајќи и Северна Македонија, многу добро или добро. Само 34% рекле дека тоа би било лошо или многу лошо. When you talk about Dutch public opinion on EU enlargement, it's a lot about how the Dutch view the EU per se in general and not the candidate countries. Еве и по-конкретно зошто. Those who are in favor of enlargement, for instance, those who really care about the Western Balkan countries joining, I mean, it's like 74% think the EU is a good thing. Compared to the disapprover groups, where it's just one out of three persons, they view the EU positively. I think it's like what you can really see is that when you ask the Dutch public, and this is not just the Dutch, I mean, it was similar in France, they view enlargement through the lens of how they view the EU in general. А дека не станува збор за лоша методологија во истражувањето која би довела до лажно позитивни резултати, говори и редовната европска проверка на јавното мислење, Евробарометар. The last, like the second last Eurobarometer from winter 21-22, where the Dutch public opinion was about one-third being in favor of future enlargement. And when you compare this to the latest version of Eurobarometer, there was also a major jump. So now, at least according to Eurobarometer data, it's 56% of the Dutch being in favor. So even more than in our study, which also might be due to the fact that it's just about future enlargement per se and not about specific countries. But the jump from winter to summer was a plus of 24%. So one quarter of the Dutch public shifted their opinion. Ваквата промена се објаснува пред се со руската инвазија на Украина. Во духот на познатиот холандски пристап кон државите што сакаат да се зачленат во Унијата, строго, но фер. За холандјаните е важно исполнувањето на критериумите. Половина од оние што сега се противат на прием на земјите од Западен Балкан, рекле дека повторно би размислиле ако овие држави ги исполнат критериумите. Таквата позиција не се разликува од онаа на владеачките холандски либерали на чело со премиерот Марк Руте, кои повеќе од една деценија ја предводат владата во Хаг. We've always been in favor of the European Union and we've never been against EU enlargement, but it all depends at what pace, what country and on what terms. And that's where the devil gets into the details, and I just mentioned two issues that are relevant when you talk about the conditionality, at which countries can join or not. So I think it really, that's where the debate becomes starts. More, yeah, nuanced and also more complicated. И додека владеачката ВВД тврди дека е за проширување и дека ѓаволот е во деталите, на нејзина адреса доаѓаат критики за односот кој во некои европски, па и холандски кругови, освен како строг, се гледа и како нефер. Особено кон Северна Македонија и Албанија. I'm not opposed to the strict and fair approach, but the emphasis in the Netherlands is on the strict. Yeah? And I want to see also the fair. And fair would have been to unequivocally support North Macedonia when they were ready for starting the negotiations, unequivocally support Albania. And strict would mean, contrary to what many European member states, including the Netherlands, are doing, is also to be strict on people who do not fulfill, on the contrary, who are backsliding. Yeah, because, well, I mean, there are, as you all know, maybe more than better than me, but
the six countries we talk about are so different also every between them, and backsliding in one is something different than in the other. I mean the reasons for it are different. Истражувањето покажува уште нешто. Наспроти повремената употреба или злоупотреба на темата проширување од политичарите за обичниот холандски граѓанин, ширењето на Европската унија кон Западен Балкан нема изборно значење. The common and most important conclusion is that this issue is not salient at all politically. It means that when the Dutch or the French go out and vote, whatever the government does or this issue is not going to shape the way in which they vote on the Western Balkans. With Turkey is very different. Токму споменувањето на Турција ја мати водата кај холандските граѓани. 54% од испитаниците одговориле дека сметаат дека приемот на Западен Балкан во Европската унија ќе значи влез на Турција. Непознавањето оди понатаму. 55% рекле дека одлуката за прием се однесува на сите земји од Западен Балкан во пакет. Флориан Бибер, еден од најистакнатите експерти поддржувачи на проширувањето кој е дел од групата автори на истражувањето, потсетува дека овој процес кон Западен Балкан почна со крајот на војните во 1990-тите години како понуда за долготраен мир во регионот, токму со зачленување во Европската унија. And nobody should hide behind citizens as an excuse not to take this process seriously. And it doesn't mean, of course, to drop the standards. It's not about not being demanding from the countries, but it's about saying this is what we want. This is in our interest, in the Dutch interest, in the Luxembourgish interest, in the Austrian interest, to complete this enlargement process and to, you know, pull the full political weight behind it. Because if it's not done, it is a source of future instability and failure of the European Union. Слични се и размислувањата на Андреа Стојковски од Преспа институтот. Вели проширувањето кое во овој период има засилена динамика поради случувањата во Украина, мора да добие поголемо политичко внимание од клучните европски престолнини. Токму поради тој статус кво кој што траеше премногу долго време, последното проширување се случи 2013 година, Србија преговара од 2014, Црна Гора преговара од 2012 година, што би рекло, веќе премногу долго време стоиме во истиот квантум на муабети или во истата вода. Знаете, ако ја чувате водата премногу долго, што се случува? Оваа криза во регионот настана буквално заради тоа што така го оставија процесот. Ранливоста на регионот не е заради тоа што ние самите не сакаме, иако имаме огромно влијание на сето тоа. Пред две години беше спроведено слично истражување за расположението на француските граѓани за проширувањето на Европската унија кон Западен Балкан. Резултатите покажаа дека поголем дел од французите, како и од холандјаните, не мислат дека ова прашање има големо влијание врз нивните животи. Но тоа не ги спречи Парис и Хаг во изминатиот период, можеби не да бидат отворено против, но да не инвестираат во проширувањето како во свој долгорочен интерес. Дали електрани на Северна Македонија кренале раце од пуштање во употреба на зградата од 17 милиони евра во центарот на Скопје, која 5,5 години е готова, а не вселена? Ова прашање се наметнува како легитимно по сознанието дека повеќе од 3 години СМС немаат обратено до Министерството за транспорт и врски за објектот конечно да добие употребна дозвола. Документите до кои дојдовме покажуваат дека зградата на вистина постојано била менувана во текот на градба, период во кој на власт беше сегашната опозиција, без претходно да се обезбедат дозволи. И сега комплетирањето на документацијата се чини невозможна мисија. Зошто? Од Александар Димитриевски. Минатиот месец 360 степени подсети дека по 5,5 години од објавата дека наскоро ќе се отвори. Новата зграда на некогашната ЕЛЕМ, сегашна ЕСМ во центарот на Скопје, се уште е празна. Причината, додека се градел, објектот постојано се менувал без да се побарат и добијат соодветни одобренија. Во овој даден момент, последните барања за измена во тек на градба се одбиени и ќе се обидеме повторно да изнајдеме соодветно решение. Но, последните формални обиди да се најде решение за објектот и да се стави во функција се од пред 3,5 години. Покажуваат документи што ги обезбедивме во меѓувреме.
Според преписката меѓу електрани на Северна Македонија и Министерството за транспорт, зградата која чинеше 17 милиони евра може никогаш да не биде пуштена во употреба. Дали некој ќе попушти или објектот веќе може да се смета за дивоизграден споменик? Оваа зграда во центарот на Скопје е новиот простор во кој треба да се смести целата администрација и раководство на државната компанија Електрани на Северна Македонија, скратено ЕСМ. Од надвор, објектот изгледа како да е напуштен, но вистината е дека никогаш и не беше вселен. А внатре, не само што се изведени сите градежни зафати, туку со години има и мебел. Готова и канцеларијата на директорот, заедно со собата за состаноци, собата за релаксација, одвоениот тоалет со туш кабина. Точните причини зошто канцеларијата на директорот и останатите се уште се празни, може да се најдат во овие два документи. Тоа се одлуки на Министерството за транспорт и врски, со кои практично се одбиваат обидите на ЕСМ да се извади употребна дозвола за објектот. Првото решение од јули 2018 година. Во него се одбива барањето на тогашното раководство на ЕСМ за одобрување на измени во тек на градба, кои патем биле изведени без одобрение од раководствата во времето кога на власт беше ВМРО ДПМН. Причините се 13 на број. Меѓу другото затоа што нема образложенија со текст или со графички прикази каде се вршели измени. Во фаза архитектура, во фаза градежно-конструктивен проект, во фаза водовод, во фаза електрика. Доставениот основен проект е изработен како нов проект во кој воопшто не е споменато дека за наведената градба на инвеститорот му е издадено одобрение за градење, во кое е наведен и основен проект кој бил одобрен. Изработувачот на проектот, занемарувајќи го постоењето на тој проект, изработил сосема нов основен проект, кој дава и комплетна предмер пресметка со сите позиции како за изградба на нов објект. По првото одбивање поради бројни недостатоци во документацијата, ЕСМ работеле речиси една година пред повторно да се обратат до Министерството за транспорт. Но на 28 мај 2019 година, ресорот со кој во тој момент раководи Горан Сугарески, повторно одбива да одобри измени во текна градба. Причините се опишани во 6 точки, но еден момент најдобро го илустрира пристапот кон градбата. Пред отпочнувањето на градењето на веќе добиено одобрение, изведувачот доставил проект за заштита на градежната јама. Тој предвидувал изведба на армирано бетонска диафрагма по целиот обем на објектот, што на крај, спротивно на одобрението, ги поместило столбовите на објектот кон затрешноста за 60 сантиметри. Горе наведените измени во дел од армирано бетонските конструктивни елементи, условија и измени во севкупната носивост и стабилност на објектот, особено што измени настануваат во прераспределбата на сеизмичката сила. Па меѓу другите недостатоци поради кои транспорт по втор пат одбил да одобри измени во тек на градбата е констатацијата дека не е доставено позитивно мислење за проектираниот степен на механичка отпорност, стабилност и сеизмичка заштита на градбата. Во земјава има само една институција што може да го издаде мислењето кое го бара Министерството за транспорт и врски. Но директорот на Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија вели дека не може сега да издаде мислење за проектираниот степен. Ем објектот е веќе изграден, ем во моментот кога добило одобрение. Таквото мислење не било задолжително по закон. Затоа и ние во писмен допис до ЕЛЕМ, кој што впрочем е, мислам дека се уште инвеститор, им ги објаснивме овие работи, им кажуваме дека, им соопштуваме дека ИЗИС не може да издаде мислење за проектиран степен, бидејќи објектот си добил одобрение за градење уште во 2013 година. Практично, дали може објектот да доби употребна дозвола ако Министерството за транспорт остане на ново барање, или не може, односно вие никош не можете да го дадете тоа? Па ние не можеме, иначе ќе го прекршиме законот, бидејќи даваме мислење за проектиран степен на изведен објект кој што си има валидно одобрение за градење. Оно си има одобрение за градење валидно и тоа издадено од тој орган, од Министерството за транспорт и врски во 2013 година. Така да, сметате дека транспорт треба да го прескокне овој дел како? Па, други се проблемите. Не е проблемите во мислењето за проектиран степен за заштита на градбата. Шешов е запознаен со проблемите што ја следат новата зграда на ЕЛЕМ, бидејќи институцијата што ја води пред 3-4 години по време учествувала во обидите да се најде решение. Во тој процес изработили и стручно мислење, кое е различно од тоа што го бара Министерството за транспорт, а покажало дека објектот е сеизмички сигурен и покрај одредени недоследности. Целата работа и ние на тие состаноци се состои во тоа што сега
односно сега, тоа требаше пред 2-3 години, да се собере, првин требаше да се има желба, ефорт, сили, да се собере целата available проектно-техничка документација постојна, да се види што недостасува, што може да се обезбеди, ако нешто недостасува, може да се направи диагностика на зградата, мерење на конструктивни елементи, се може, и тоа еднаш да, за секојаш да се заокружи. Меѓутоа, не со мислење за проектиран степен, бидејќи, како да кажам, не е можно, не можеме ретроактивно назад да се враќаме. Минатиот месец од АДС само објаснија дека новиот објект не е во употреба поради одбивањето на Министерството за транспорт и врски да ги одобри измените во текот на градба. За оваа сторија пак не одговорија на дополнителните прашања. Зошто 3,5 години немаат постапено по забелешките од транспорт? Дали ќе го рушат објектот, ако не можат да ги решат недостатоците? Дали имаат поднесено кривишни пријави за начинот на кој се градала зградата? Новиот објект на ЕСМ беше промовиран како речиси готов во мај 2017 година од тогашниот председател на ВМРО ДПМН Никола Груевски и тогашниот директор на ЕЛЕМ, а сега председател на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. Изградбата траеше околу 4 години откако предходно со насилство не и се дозволи на новата локална власт во општина Центар да ја спречи изградбата на повеќе објекти од Скопје 2014-та. На што пак предходеа полнокно полициско дрвосечачки акции за некогашните паркови да станат парцели за државни згради. Може би не зграда, но без соодветни одобренија гради и изведува и актуелната влада. По серијата сторији на 360 степени дека Владината служба за општи и заеднички работи на диво изградила пристапна улица и ставила ограда и рампи за влез во нивниот објект во центарот на Скопје, летово дел од работите се поправија. Но пред неколку недели рампите повторно се вратија на старото место со тоа што надлежната општина Центар сега не бара нивно отстранување. Како и зошто од Зоран Јовановски. 360 степени во февруари годинава објави дека владата изградила дивоградба. За бесправно градење во центарот на Скопје, одамна има пријава против Владината служба за општи и заеднички работи. И тоа за диво изградена улица и диво поставена ограда. По пријавата од комшиите, градежен инспектор на општина Центар констатираше дека оградата и рампите се поставени без одобрение, па СОЗР доби решение за нивно отстранување. Директорот призна дека граделе спротивно на важечкиот детален план, но не и дека се огрешил пред законот. Кога ќе дојде реализација на тоа план, како што кажав, ние ќе трнеме оградата и рампите, ќе ги вратиме онаму каде што се предвидени во проектот. Набрзо рушење на оградите и рампите најави лично градоначалникот на општина Центар. Временски тоа би значало отприлика месец дена. Отприлика месец дена, докај негде март, да се спроведе целата постапка за рушење, доколку меѓувремено не ги отстранат СОЗР самата рампа. И покрај најавата, рампите и оградата беа отстранети не во март, не во април, не во мај, туку во јуни. Ни тоа не траеше долго, бидејќи деновиве, наспроти сите решенија и ветувања, незаконските рампи се вратија. Од СОЗР признава дека ги ставиле тие, но сега имаат друго оправдување. Ова е зградата во која е сместена и со која управува Владината служба за општи и заеднички работи или СОЗР. Ова е дивиот влез што од булеварот Филип II Македонски води во уличка што завршува во подземната гаража на зградата. На хартија, според деталниот урбанистички план за оваа локација, пристапот до зградата на СОЗР е од така наречената Адвокатска улица. Во реалноста пак, влезот и натаму е од другата страна. Спротивно на законот, изградена е уличка која преку тротуарот за пешаци излегува на булеварот. Диво поставената ограда сега ја нема, но пристапот повторно е ограничен со рампи. Градоначалникот на Центар Горан Герасимовски уште во април годинава за 360 степени најави дека проблемот ќе се реши со планираната реконструкција на Адвокатска улица. На тој начин пристапот кон СОЗР не би бил преку диво изградената улица од булеварот, туку од другата страна. Разговарано е многу пати и со директорот на СОЗР, како што и со нашите инспекцијски служби. Дополнително таму имаме добиено средство од ТАФ, ќе се прави улицата. Брзаме што побрзо да ја отпочнеме истата. Истата продолжува и на тој дел што го има СОЗР и асфалтирано. И со отпочнување на улицата ќе се отстрани оградата која што е поставена од страна на СОЗР.
Речи си 8 месеци подоцна од оваа изјава на Герасимовски, дојде време за реконструкција на Адвокатска улица. Но според она што може да се види на терен, не се гради пристап до зградата на Созара согласно деталниот план. Погледнете на колку пониско ниво е Адвокатска улица, а колку повисоко е издигната спорната уличка што води кон подземната гаража на Созара. Очигледно е дека на пристап од овде, како што предвидува деталниот урбанистички план, барем засега не се работи. Дека спорната уличка не е предмет на поврзување со Адвокатска улица, за 360 степени во телефонски разговор потврди изведувачот Вардар Градба. Но, иако на терен не се прави пристап кон зградата на Созара, како што предвидува деталниот план, владината институција ја искористила реконструкцијата за да се ги врати рампите на дивиот влез. Велат дека постапиле врз основа на одобрение за измена на режимот на сообраќај од град Скопје. Дополнително, од страна на изведувачот на работите кои се предмет на напред наведеното одобрение за градба, Вардар Градба, до службата е доставено известување од 18. октомври 2022 година, во кое сме известени дека заради реализација на реконструкцијата на Адвокатската уличка, во чиј склоп влегува и предметната сервисна улица број 3, имаат добиено одобрение за промена на режим на сообраќајот од надлежната институција град Скопје, согласно кој режим предметните улици меѓу кои сервисната улица број 3 ќе бидат затворени и нема да има услови за користење на истите додека трае изведувањето на работите, од која причина заради безбедност на сообраќајот укажуваат за преземање на потребни активности за овозможување на безбеден пристап до објектот. Освен дозвола од град Скопје, тврдат од Созара, сега имаат известување и одобрение за градба на рампата и од Обштина Центар. Па побаравме објаснување во локалната самоуправа зошто ги издали овие документи и како тие можат да бидат основа за враќање на рампите на улица што ја нема во дупот. Одговорот не го добивме во форма на интервју, како што баравме, туку како писмен став во кој Обштината се повикува на МВР. Согласно решението издадено од Министерството за внатрешни работи за измена на режим на сообраќај, истите се поставени на локации каде што член 2 став 2 од одобрението за измена на сообраќаен режим вели: при изведување на градежните работи, изведувачот е должен да обезбеди нормален и безбеден сообраќај за сите учесници во сообраќајот. Од тој аспект, Обштината се грижи за сите учесници во сообраќајот и за истата улица преземени се сите безбедносни мерки, со што не се доведува во опасност животот на учесниците во сообраќајот. Иако на терен, не изгледа дека Адвокатска улица ќе се поврзе со објектот на СОЗР, како што предвидува деталниот план, од Обштина Центар посочуваат дека улицата се гради согласно ДУПОТ. Но во писмениот одговор нема наведено кога би се поврзале двете улици. До тогаш, останува овој, на некој начин, времено легализиран див влез во зградата на Созара, во која има повеќе државни институции. А останува и прашањето, каква порака до граѓаните испраќаат државните институции, кога и самите поставуваат, па отстрануваат, градат на диво, па привремено легализираат. Привршуваме, но не сме завршиле, затоа не одете никаде и по рекламите, за да ја видиме новата саботажа. Владата реши да го објави тајниот рецепт. Тој долго беше криен во незиното бифирно принудени од љубителите на добрата храна. Донесена е одлука, според принципите на транспарентност, да се обелоденат сите состојки. Бидејќи гледаме дека во јавността стварно предизвика коментари и со право граѓаните имат право да знаат секој детал. За да биде до крај јасно и секој да може полесно да проникне во што се се користи за изготвување на специјалитетите, ангажирани се врвни кулинарски имиња кои треба да дадат свој придонес за утврдување на менито. Сега работат експерти врз основа на препораките што беа дадени, производите кои се поспецифични, како што ги спомнавме тие морски плодови, посебно тие риби од Атлантски океанот и Индиски океан и така натаму. Освен нивните совети, помош околу типот на рибите што треба да се подготвуваат била користена и глобалната мрежа. Таа сепак располага со повеќе и видливи информации за видовите. Делфин, ајкула, перпет ајкула, имаше овие, па ги гледавме на Google по слики што значат тие
морски мачки, морски кучиња, значи ги има кетфиш и така натаму, има разни облици, украсни риби. Нито тоа не било доволно, па да се задоволат сите вкусови, неопходно било да се направи комплетен список, кој фаќа дури и посебни специфики, кои покрај тоа што звучат неверојатно и смешно, по сугестија на главниот готвач, се must have. Имаше во таа листа 3000 и која боја има тие перхи од тајкува. Така да се шегува, мислам во јавноста толку... За збогатување на квалитетот како додаток во јадењето се предвидени продукти кои имаат своја посебна вредност и му даваат извореност на крајниот резултат. Во тие екзотични производи, како што се тартуфо, како што се масло од палма, има други зрна од чија и други производи. Дилемата е дали да се динста, пече или да се пржи. Потаму пред шпоретот е нормално да се случи мал конфликт околу маслото кое ќе се користи. Се преферира тоа да буди возбуда. Тропски кокос, да, и од кокос и од палма, да. Се разбира, се треба да има карактеристична арома, затоа владата предупредува дека според упатството, при крајот, да се стават специјални мелодии. Разни зачини кои не се карактеристични за нашиот регион, не зборувам за домашно производство, туку тие се од екзотичните земји. И на крајот, додека се крчка главното јадење, не сме да се заборави традиционалната навика да се замези. Покрај салатите, неизоставна е и даска со сувомеснати производи. А се размислува дали да се користат и млечни продукти. Че има веројатно, че има кашкавал што се тие со посебни состојки. Единствено што останува непознато е десертот. Шекерот е нездрав, па и ова, како и сите други влади, инсистираат јавноста и медиумите да престанат да јадат гураби. Особено за тоа кој на крајот ќе плати. Содржините од вечерашното издание на емисијата и многу други информации се достапни на веб страницата 360stepeni.mk, како и на профилите на социјалните мрежи. Посетете ги. Наслед следуваат вести, останете да ги видите. Ние повторно ќе се видиме в петок во овој термин од 22 часот. Пријатно.